Денеска сме на покана на Факултетот за образовни науки во Штип. Собрани овде представници од училишта, невладени организации, државни институции кои работат во рамки на проектот за подобрување на состојбите во однос на сиромаштијата во образованието, во политиките и практиките. Ова е петти состанок на Националното тело за развивање на политики, на кој од една страна ќе ги разгледаме државните документи и како тие го третираат прашањето на сиромаштијата, а од друга страна ќе разгледаме предфиналната верзија на патоказот, кој што проектот го подготви и кој содржи препораки и мерки за справување со сиромаштија на ниво на политики, практики и на соработка со граѓанскиот сектор. Се обидовме, како и секој добар проект, да дадеме еден широк спектар на препораки кои што ги третираат нашите државни документи и што таму може да се подобри, например, улогата на Центрите за социјална работа, како во одредени законски решенија може да се зајакнат мерките кои што се насочени на деца под ризик и деца кои што живеат во сиромаштија. А од друга страна, предлагаме и одредени практики кои што училиштата и невладиниот сектор може да ги спроведат во работата со децата од ранливите групи. Меѓу практиките зборуваме малку повеќе за улогата на дополнителната настава, за индивидуализацијата на наставата да одговори на потребите и стиловите на учење на секое дете. Зборуваме за можности за бесплатен превоз, како тој се реализира, за бесплатни ужинки и потоа други сите секакви вон наставни мерки и активности на ниво на училиште, од типот на хуманитарни акции, од типот на поддршка, врсничка поддршка, наставничка поддршка. Според некои проценки, една петина од децата живеат во сиромаштија, зборуваме за учениците во основно образование. Она што повеќе загрижува е што децата од тие најсиромашни групации, од оној најдолен квинтил, покажуваат многу послаби резултати на на меѓународните тестирања и на резултати. Сега тоа е една состојба која што се менува, која што не е генерална за целата држава, бидејќи сиромаштијата е од различен вид. Може да биде финансиска, може да биде отсутство на услуги и можности, особено во руралните средини и во помалите градови. Ингеренција и граѓанскиот сектор, бидејќи јас доаѓам од граѓанскиот сектор, нема, меѓутоа она што е добро во нашата држава е што се подобруваат процесите на комуникација и консултација, каде што ние кои што сме директно во контакт со родителите, семејствата и училиштата, можеме да ги пренесеме нашите согледувања.